Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Изборната кампања е при крај. Ние од Граѓанската демократска унија во оваа кампања се претставивме со кратка и прецизна програма. Нашата програма не е книга од 1000 страни. Нашата програма има за цел да му долови на граѓаните прецизни проекти, реално остварливи за нашата држава. Слушнавме многу проекти, ветувања за илјадници километри патишта, ветувања за зголемување на плати. Секакви ветувања. Ние сите знаеме кој е реалниот проблем на нашата држава. Не може луѓето кои реално го направија проблемот или партиите да бидат сега решение за тој проблем. Нудат враќање на младите. Тие исти млади кои ради политиките сите овие 30 години ја напуштија државата. Нудат подобрување на здравството. Сите знаеме за случаите кога луѓето чекаа од Фондот за здравство да му се одобрат средства за лекување и не ги добија, а потоа видовме сметки за репрезентации, за индиски ореви, за бифтици од бизони и што уште не. Господа, вие не сте решение за проблемот. Вие сте проблемот кој реално постои во оваа држава. Граѓанско-демократската унија нуди концизно и кратко решение за сите проблеми што ги имаме во оваа држава. Затоа, на 15-ти излезете и гласајте. Реден број 7 се кандидатите на Граѓанско-демократската унија. Време е овие надуени балони, така наречени големи партии, да ги испратиме во историјата. Ви благодарам.